Нова рунда разговори за цените на основните производи. Помина тронеделната средба со претставници на маркетите. Министерот за економија најави дека деновиве ќе се одржи состанок со добавувачите и производителите. Целта е да се заузда поскапувањето преку усогласување на сите алки во синџирот на снабдување. Владата нема пасивно да ги набљудува случувањата на пазарот. Доколку околностите повторно наложат интервенција за заштита на животниот стандард на граѓаните, ќе ги искористиме сите законски механизми што ни стојат на располагање. Контролите на пазарна се во тек. Дурмиши вели дека извештајот нема да биде готов наскоро, бидејќи се проверуваат илјадници фактури, па очекува резултатите да бидат познати за околу еден месец. Се прави споредба на набавните и продажните цени на 600 основни производи во 74 групи. Се гледаат сумите од мај годинава со истиот месец лани. На тој начин, Дурмиши вели дека ќе се открие каде точно доаѓа до поскапување и дали некаде има неоправдано високи маржи. Ќе направиме детална анализа, ќе гледаме каде треба да ургираме или кај со кој треба да се сретнеме, да отвараме состанок и да им кажеме, ако случајно, нели, има маржа поголема од 10 или 15%. Според Дурмиши, досегашните контроли покажале оти нема зголемување на бруто профитните маржи. Маркетите и премиерот се договорија во јули годишната инфлација да не надмине 3%. Државна статистика пак измери раст на трошоците во мај од 4,8%. Мартин Арсов, Сител телевизија.